Почитувани, добра вечер. Ова е визави на програмата на телевизија ВИС. Мои вечерашни гости се пожарникарите од Територијалната противпожарна единица Струмица, начело со командирот господинот Александар Гудев, но и двајца спасители од спасувачката мисија во Турција, поточно спасителите кои што беа во градот Адијамен. Станува збор за Вернер Стојлов, кој што е тим лидер на УСАР тимот од Струмица, и Димче Диков. Добра вечер, добре дојдовте. Добра вечер. Добра вечер. Речи си, една седмица сте вратени од Турција, па би сакала да ве прашам, имавте ли време веќе да се климатизирате на некој начин со оглед дека бевте сведоци на страотни гледки во Турција? Секако, веќе помина неколку денови од колку сме вратени. Имавме неколку слободни денови кои што командирот не ги возможи на сите кои што бевме таму во спасувачката мисија. И веќе лека полека почнеме да се враќаме во смените во ТПП Струмица, кој како се е во смена. Имајќи во предвид фактот дека има доста сличности тоа што го работиме како пожарникари, спасители и спасувачките мисии, мислам дека веќе без проблем влеговме во секојдневниот ритм и почнуваме да живееме и да работиме. Така. Да. Димче, како се чувствувате последно такво искуство од Турција? Исто така, по враќањето во нормала флегуваме. Почитуваме со работните обврски, на работа, дома и така. Так. Господине Гудев, потребно е да се консолидира тимот, нели, после едно вакво искуство кое што траеше, речи се, една седмица во Турција. Велите, им оставивте простор, вие свесни сте дека тимот доаѓа со големи импресии од едно такво спасувачко, нели, искуство, па како беше вашите први средби? Знам дека бевте кај градоначалникот. Што разговаравте, како поминаа првите денови? Првите денови, кога пристигна екипата од мисијата од Република Турција, во разговор со градоначалникот се договоривме да им направиме пречек на нашите пожарникари спасители, кои дојдоа од мисијата. Разговаравме на повеќе прашања во кабинетот на градоначалникот, и градоначалникот изрази желба и одлучи на сите пожарникари спасители да им се даде бесплатен паркинг на користење, на сите пожарникари спасители кои работат во нашата противпожарна единица, и на деветмината пожарникари спасители да ги награди со една просечна плата. И од моја страна беа ослободени една недела од работните обврски. Поминавте десетина дена од прилика во Турција заедно со нели патувањето. Ајде да се навратиме на таа почетна организација. Кога добивте информација дека треба да се организирате? Како знаевте како ќе изгледа тимот? Што се требаше да се направи предходно за да се организирате и што понесовте со себе? Вака, ние првите информации ги добивме, впрочем, како и сите граѓани што ги добија сабајлето, кога пушивме телевизорот, видовме дека нешто се случува во Турција. Неколку минути потоа веднаш добивме порака од командирот дека има дојдено дојава од Дирекција за заштита и спасување да бидеме во приправност, бидејќи можно да се изврши мобилизација. И ние веќе бевме на некој начин подготвени. Тимот, републичкиот тим е подготвен, значи во секое време. Таа логистичка поддршка се знае точно кој што носи заедничка и лична опрема. Значи нам не е потребно максимално 1 до 2 часа да заминеме било каде во светот. Нашата лична опрема, колегата сите, значи дома си има пакувано, во ранци си стоят, значи на секој повек ние, бидејќи таа не е иста униформа што ја носиме во ТПП Струмица, сме спремни веднаш да облечеме и по повек да тргнеме дали во Скопје ќе е зборно место или каде. Така. Повикот за мобилизација доаѓа од Дирекција за заштита и спасување. Ние Струмица, значи нашиот тим од Струмица е во состав на републичкиот тим за брз одговор за пребарување и спасување од рушевини, или скратенко како што викат во меѓународна номенклатура УСАР, Urban Search and Rescue. Така да точно се знаат кои луѓе ќе бидат повикани од Скопје, значи покрај нашиот тим. Број исто така кој што број 8 луѓе, број исто и од Тетово 8 луѓе има пожарникари спасители. Од Битола има 5 мина алпинисти, професионални, кои носат со себе и лекар.
има тројца до четворица инженери, рудари од пробишти од Паланка и останатиот дел се претежно припадници на дирекција за заштита и спасување од Скопје, кои што претежно вршат сите логистички подготовки и поддршка на тимовите кои што работат на тоа подрачје. Димче, што има вашата лична опрема? Нели спомнавте дека тоа е посебна, посебно спакувана? Што се имате како спасители за такви ситуации? Нашата лична опрема содржи чизми, специјален шлем со светилка, ракавици, работна униформа, горен дел и долен дел. Има ли некакви други, не знам, камери, нешто што ви е потребно како алатки, како помагала во пребарувањето? Под колективната опрема спаѓаат камери, имаме агрегати, имаме секој вид на јажиња, алпинистички јажиња. Сето тоа ни ја представува опремата за пребарување и спасување. Така. А, рековте хилтови, рачиналат, лопати, копачи, се тоа. Рековте дека тука тргнавте со возило, најави командирот, дека струмичката екипа има едно возило и е опремено со останати потребни производи, исто така храна. Што всушност вие кога стигнувате таму, имате ли некакви барања од домакините, од земјата, или сте подготвени да го поминете тој предвиден период без никакви, без никаква логистика потребна од нивна страна? Од страна домакините, значи при самото пристигнување немаме никакви логистички барени. Единствено што е потребно од нив да се обратиме во базата за операции, во координативниот штаб да ни даде локација каде што да работиме. Никакви други барени, така настапуваат сите тие тимови, се само снабдени за 10 дена обично сите, од кај да е од светот, носат со себе храна, вода, агрегати, значи за струја, шатори, вреќи за спиење, значи од домаќинот нема апсолутно никакви побарувања. Единствено што не барам од нив само да ни даде локација, бидејќи за тоа сме дојдени да почнеме да работиме. Така. Да. Значи домаќините всушност се растеретени, растоварени од обрската да бидат на некој начин згрижувачи или да се грижат за потребите и добросостојбата на оние кои што доаѓаат како помош тимовите од различните земји. Командире, бидејќи 8 мина заминаа од територијалната противпожарна единица Струмица, требаше ли некаква реорганизација на вашата работа, на тимовите? Во вакви случаи, кога фалат, како што отидоа 9 пожарникари, спасители на мисијата во Република Турција, истото се случува и во летниот период, така? Кога е поголем бројот на пожари. Веднаш имаше двајца колеги во овој период сега, кога заминаа нашите колеги на мисијата. Двајца колеги кои беа на годишен одмор, им се прекина годишниот одмор и од кога настапија колегите на работа, им се продолжи годишниот одмор. Исто така се мобилизира, фактички целата единица ја се мобилизира и се забранува користење на слободни часови кои еден пожарникар спасител го следува во текот на работниот месец. Така. Значи, покрај тоа што екипите се одсутни, односно екипата спасители се одсутни од Струмица и вие внатре во самата противпожарна единица морате да претрпите одредени реконструкција на тимот, на работните задачи за да одговорите на потенцијалните, нели, повици ако се случат. Имавте некои интервенции во овој период? Да, имавме доста интервенции. Но имаме ние и приправност, кој, така? Пример, ако една смена е на работа од 7 до 19 часот, втората смена е во приправност тој ден. Значи, а ние броиме 42 пожарникари. Значи, имаме доволен број и може да одговориме на предизвиците со кои се соочува противпожарната единица. Така. Стоилов, тргнавте од Струмица, се чекавте на граничниот премин Богородица со останатите учесници, со останатиот тим од Македонија. Беше тоа еден конвој. Да. Како патувавте? Колку време беше потребно да се стигне до Адијамен? Имаше ли проблеми во текот на патувањето? Како изгледаше тој пат до Турција? Конвојот, како што рековте, се обедени пред самата граница, пред граничниот премин Богородица. Бројот 11 возила. За текот на целото патување, значи бидејќи беше најавено нашето движење и патување низ Грција и низ Турција, во текот на целото патување имавме полициска придружба. Значи конвојот во територијата на Република Грција беше придружен од полиција на Република Грција.
Турция, значи исто бевме преземани од турската полиција до пристигнувањето до самиот град, значи постојно бевме придружувани од полиција. Патувањето беше малку предизвик, бидејќи патувавме по тешки временски услови. Далечината е околу 2000-2100 километри. Добар дел од патот возевме по зимски снежни услови со виулици, кој во еден период се движеше доста бавно, но сепак најбитно беше да пристигнеме безбедно, што успеавме, така да уште на патувањето веќе ни беше дадена локацијата, знаевме точно во кој град треба да пристигнеме. Така. Кога стигнавте таму, што се случуваше? Како почнавте виднаш да пребарувате или имавте простор за адаптација да ги наместите своите шатори, да речеме? Со самото пристигање гледката беше страотна. Уште 200 километри пред градот Адијаман се осети дека наидуваме на нешто кое е едноставно кажано апокалиптични слики. Така. По патот видовме многу објекти срушени. Пато беше разорен. И кога стигнавме со самото пристигање се сместивме во еден објект со голем двор, некоја фирма која се занимава со гориво, со нафта, нешто како наша Окта, со голем двор. Имавме некои услови, направено вецинја, ги поставивме шаторите и направивме мала пауза и право ни излезе да излеземе на терен. Ни јавија дека има потреба да настапиме. Вие сте обучени за вакви работи, но може ли човек, сепак сте луѓе, може ли човек да биде подготвен за она што ќе го види таму со оглед дека дали сте имали и пострашна гледка од она што го видовте во Турција? Вид, ние, како професионални пожаркари и спасители, се среќаваме со секакви ситуации. Од пожари, собраќајни несреќи и така натаму сме наидували, значи, на секакви гледки. Може да се подготвам максимално физички, професионално обучен, сите работи, значи може како што викаме вистински специјалист, професионалист да бидеш. Меѓутоа гледките секако дека ќе те погодат. Најдувавме таму на ситуации буквално цели фамилии, значи од деца до цело семејство, секако дека ќе те погоди таа гледка. Меѓутоа мора тој притисок и стрес некако да го примиш во себе, па потоа од кога ќе заврши мисијата да гледаш некој начин да го отпушиш од тебе и да продолжиш. Инако нема да можеш да ја работиш работата како што треба. Секако дека не погоди ја некои гледки. Така, да. не само тоа, заради тоа што станува збор за огромни, за земјотреси, катастрофа од огромни размери, велите цела покрајина е таму разурната, едноставно, како во друг свет да се влегува. Каде прв пат, кога се слушнавме преку Вибер, во еден од вашите спасувачки денови, вие бевте во зграда во која што велите имаше предпоставки дека има над 100 мртви. Како течеше работата во такви услови? Што се случуваше? Вие дадоа координацијата, отидовте таму и кои беа вашите задачи? Нашите задачи со самото пристигање на објектот беше ноќе. Едноставно, почнавме со пребарување заедно со турската екипа. Исто тие имаат голема екипа, АФАТ, за урбано пребарување и спасување, специализирана само за пребарување и спасување. Заедно со двајца од нив, настапивме на пребарување, имаме камера, која ги лоцира сите мали шумови, извици, таа и гледа. Да. На мал отвор ја ставаме и едноставно гледаме на екран дали некој ќе видиме жив или мртов. Так. Работевте значи и во ноќни услови. Да. Затоа што секој час е важен во една последна таква катастрофа, луѓето почнавме да ротираме, значи бидејќи се знае дека првите денови се многу важни. Едноставно не може да повлече екипата од локацијата. Така да се договоривме да ротираме дел од нас кој што некој останува и цело време. Меѓутоа им беше овозможено кој сакат по неколку часа од одморот, меѓутоа локацијата празна не беше оставена од наша страна нити еден момент. Значи постојано ротираа нашите екипи, работеа заедно со турските екипи. Првите денови не беше најважно нели да ги најдеме живите луѓе, било каков звук, знак, ако ни беше кажан и од локалното население, ние одавме, пребарувавме. За среќа и го имавме и тоа чувство да го најдеме. Значи,
Како жената изгледаше тој момент, кога бевте дел од спасувањето на... И еден живот е непроценливо богатство да се најде по една таква катастрофа. Што се случи? Објаснете ми го. Првиот момент кога ќе го слушнаш гласот, конкретно гласот го слушна, нали не сме сите екипа, тетовчени. Тие на нас алармира и рекол дека се слушнал некој глас. Се прекина со секоја работа, во тие моменти се бара максимална тишина. Дали полиција, војска, локално население, значи максимална тишина за да се потврди дали навистина се има слушнато глас. Откако го потврдиме тоа, се пристапи значи кон акција за да се стигне, бидејќи тие не се на дофат, си го слушнал глас, тие сега ќе го изучам човекот. Значи треба да се направи тунел со тие алатки што ги спомна Димче, значи сечење на арматури со хилтови, капање на бетони за да се направи тунел. Тунелот беше околу 3 метра за да се дојде до жената, па се слегна уште едно ниво пониско. И таа пак беше приклештена, значи, од одредени делови од мебелот, па тука се сечеше, се работеше, па турските брзи служби пробаа колку толку да ја стабилизираат жената. Дури тогаш иде тој момент што го нарекуваме ние, значи, кога дава тоа чувство. Веќе кога го зедовме, кога ставивме жената на усилото, кога почнеме да излегуваме надвор турнатините, таму беа зберени, не знам, 200, 300, 500 луѓе, немам представа колку, кога сите почнаа да извикуваат од неизмерна радост, значи без разлика дали некој таму сигурно има изгубено членове на фамилијата. Меѓутоа сите се радува како да е кој нимни човек. Исто и ние. Значи, неизмерна беше радост, се прегрнуваа сите спасувачки тимови таму. Голема е радост, значи желба на секој член на вакво спасувачки тим е некогаш барем во својата кариера да успее да спаси еден човечки живот. Така. Тоа. Имаше многу луѓе, предпоставувам, околу покрај спасувачките тимови и луѓе кои што очекуваа да слушнат некаква вест за своите блиски кои што настрадале во зградите, во просториите што ги пребарувавте. Како изгледаше тоа? Тоа изгледаше многу жалосно, бидејќи луѓето покрај објектите беа на локација стоја и со них имаше и полиција, и војска, и брза помош. Можеме да кажемо оти секој извлечен, мртов, се правеше од нивна страна со полицијата и војската некое препознавање. И ги пречекуваа едноставно мртвите, се вршеше препознавање и потоа си ги зимаа. Ги преземаа телата, ги предаваа веднаш на семејствата ако беа идентификувани, каква беше со комбе, процедурата? Со комбе на нивните служби погребални, потоа ги носаа да ги закопат, бидејќи имаше поминено негде околу 6-7 дена мртвото тело. Така. Треба веќе да биде погребано. Каков град е Адијамен, Димче? Станува збор за град кој што не е многу познат. Тука сепак е близо сириската граница. Голем ли е? Модерен, стар? Адијаман е град близко сириската граница, со нови градби, претежно нови градби, згради, со многу убава инфраструктура, како што видовме, негде околу 270 000 жители, претежно сирийци и курди. Голем град, добро изграден инфраструктурно. Кога вие гледавте, има сега премногу спекулација околу, нели, тоа истражните органи ќе го истражуваат, меѓутоа, како вам ви се чинеа градбите? Ви се чинеа ли дека се кревки, дека се или имаше видовте, не знам, добри столбови, добри ѕидови? Како беше вашето? Вие сепак имате искуство, не сте прв пат во допир со земјотрес, со овакви катастрофи. Градбите беа добри. Имаше употребено многу доста арматура. Но земјотресот 7,8 према Рихтер беше во тој момент е бил многу разорувачки. Имаше ли останати здрави згради во градот? Каква е состојбата во тој град? Или големиот дел од него е разорнат? Во тој град, например, од 5 згради, двете се срушени, трите, едната е наведната, едната е земјотресот предонесел да е нарушена статиката, што значи овој цел град треба да се сруши. Не е безбеден за живење потоа во овие објекти. Кога пристапувате во спасувачка мисија во вакви објекти, колкава е опасноста за спасувачките тимови со оглед дека влегувате во објекти кои што се со нарушени статики, ако нели делови се срушени, може би делови останали, како се постапува со оглед дека
нема предпоставувам нема обшта безбедност за работа на спасувачите. Апсолутна безбедност по животот не постои никопат. Никако пожарникар спасител, нити по учесник во таква спасувачка мисија. Опасност со секогаш не е надвеена над главите. Саврши процент, како што реков, дел од тимот, значи ги носат тие инженери, значи професионалци што може некоја статика да проценат, меѓутоа апсолутно никој не може да ти гарантира безбедност. А нашата работа е токму таа, да пристапиме, да најдеме некој отвори низ орнатините, кај што може, впрочем има некои слики, може и да гледат граѓаните од преку нашата веб, преку нашата страна. Значи не постои апсолутна сигурност. Ама тоа е секој пожарникар, спасител и спасувач што го носи тоа во себе. Значи на моменти го занамарува собствената безбедност, бидејќи таа желба да дојде да го спаси тој човек, мислам е појак. Да. Така. А велиме дека спасувачките тимови беа распоредени на различни локации. Се среќававте ли со некои од тимовите? Имавте ли некоја заедничка акција со дел од другите земји? Колкумина имаше околу вас еве во просторот кој што бевте сместени? Како изгледаше? Да. Таму кај што бевме сместени во кампот, конкретно другиот ден кога се вративме од локацијата малце да одморим, видовме дека до нас се сместени грчките спасувачки екипи, со кучиња има они со нив. И претежно некои турски спасувачки екипи. На лице место на локацијата, при движењето кон локацијата, се сретнаме со некои тимови. Јас лично и некои од колегите ги видовме од Филипини, од Мексико, што рекоте, познатите што беа со кучињата, значи. И разбрав, кога сме работели на локацијата за спасувањето на жената, стигнал дел од чешкиот спасувачки тим, кој што се понудил да ни помогне, меѓутоа не бил одбиен, току му им било речено дека имаме доволно луѓе, средства и ресурси за да може сами заедно со турците да завршиме работата, акцијата. Да. Бидејќи нема потреба. Колку се важни и кучињата? Ги спомнуваме еве во неколку ситуации во вакви разорни земјотреси во несреќи од ваков размер. Треба ли да се размислува понатаму за да се на некој начин зајакнуваат тимовите и со кучиња трагачи и спасувачи? Видите вака, значи порано кога одевме конкретно земјотресот во Албанија и на неколку други вежби кои што се били под покровителство на НАТО во Србија, во Струга, Охрид, во Црна Гора, значи со спасувачки, републички спасувачки тим имаше и куче спасувач, меѓутоа тоа беше од МВР, од нивната служба К9 што ја викат службата. Сега конкретно не знам зошто, дали немат подготвено кучиње, знам оти тоа куче веќе беше старо последниот пат кога го носатме во Албанија. Си го носат они водич има од МВР конкретно што работи со него. Овој пат најверојатно се немале спремано кучиње, бидејќи тој процес на подготовка бара многу, колку што сме ние запознаени, треба да се изврши прво селекција на тие кучиња, барем една до две години да се обучуваат, па потоа да им се предадат на тие тимови. Значи огромна е улогата на кучињата, значи. Нивното сетило 10.000 пати е појако од сетилото за мирис на човекот и непроценлива нивната улога во промагивањето на тие жертви. Имаше ли доста кучиња донесено од спасувачките екипи од останатите земји? Да, колку што можеме ние да видевме, тие Мексико, значи, бе специјално дојдени, Хрватска беа таму, значи, исто заборав да ги спомнам, специјално тимови само со кучиња, да кажем. И они им помагаа на другите спасувачки екипи, да кажем, ако ги спојат како нашата, да почнат заедно да работат. Да работат. Да. Се надам дека нашата држава ќе почне да работи на тоа, да спреми повеќе кучиња, на кој начин да им ги додели на тие служби, така да нашата работа да биде уште поефикасна и подобра. Во вакви неверојатни дури несреќи кои што човек не може да ги опфати во својот ум, се покажува како треба понатаму да изгледа и спасувачкиот тим и користењето на ресурсите на државите. Господине Гудев, колку е важно да се на некој начин прошируваат обуките на пожарникарите со оглед во колку непредвидливи ситуации тие влегуваат и наидуваат и какви се предизвици за кои што може би не си ни размислувал може да се појават. Има ли доста обуки или има потреба пожарникарите во иднина да, не знам, да се размислува за дополнително вложување средства, затоа што тоа и чини, во нивно опремување, во нивно надградување, на некој начин да можат да бидат уште поподготвени за слични ситуации? Обуките се од непроценливо значење за секој пожарникар, спасител, и колку повеќе пожарникарот посетува обуки, толку подобро и за самиот пожарникар, бидејќи ќе му се најдат и во реални ситуации. Да кажеме, нашата противпожарна единица досега има учествувано на повеќе обуки и имаме формирано повеќе тимови
од повеќе области со кои се соочува еден пожарникар. Ќе наброем некои обуки кои досега ги имат извршено поголем дел од пожарникарите, кои обука имаме, праќено имаме преку операција Флориан во Англија во 2019 година на обука за апарати за дишење, ракување со противпожарни скали, со РТЦ алатки, кои служат за сообраќајни незгоди, кои имаме исто така формиран тим за, за таа намена, обука за, за опасности и пламени удари во Хрватска, има праќено пожарникари спасители, обука за дишни апарати и преварување во Словенија, кои беа во 2019 година, обука за справување од шумски пожари, кои беше последно во 2022 година во Република Бугарија, така да имаме повеќе формирани тимови и имаме учествувано на повеќе меѓународни вежби, како што беше меѓународната вежба на НАТО во, како што каже колегата Стоилов, во Црна Гора во 2014 година и големата меѓународна НАТО вежба во Република Македонија во Охрид и Струга. Така. Важно е да се биде дел и од меѓународни обуки кои што всушност на некој начин возможуваат и размена на искуствата за да може да се процени и својата подготвеност. Дали имате на некој начин чувство кога сте на обуките дека има аспекти во кои што треба да се надоградува одредена противпожарна единица или пак гледате дека на некои работи сте подобри од другите колеги? Што е она за кое што сметате дека како единица, како територијална единица, имате потреба, освен во опрема, да се надоградувате? Подеве се, и рековме во некои изјави, значи, дека таму кај што бевме во Република Турција, слободно може да кажем дека може да се носиме раме до раме. Тоа не е некоја фалба или не знам што. Меѓутоа, бевме равноправни со сите спасувачки тимови. Обука како обука секојаш ќе ни треба. Значи, непроценливо значење на обуката. Секојаш има некои новитети и во таа област, во спасувачките мисии, значи секојаш треба да учиме нешто и да се обучуваме. И плюс, постојано треба да одржуваме таа кондиција на обуки. Видеќи сега ти може да си обучен за нешто, ама една-две години, ако не вежбаш ништо од таа сфера, едноставно паѓаш и ја немаш таа подготовка што треба. Значи, обуките се од непроценливо значење. Колку време бевте во 2019-та во спасувачката мисија по земјотресот во Албанија? Колку време помина од вашите обуки за УСР, за УСР тимот, еве, за спасувачи, до тој момент на, еве, на некој начин на проверка на она што е стекнато како знаење, затоа што предпоставам дека едно од поголемите акции всушност беше земјотресот во Албанија. Конкретно, ако некој од граѓаните, например, лани во март месец 2022 година има шанса да поминат покрај објектите во касарната кои што се разрушени, може да видат точно една представа на сликата како ние работиме. Значи, таму беа поставени истите тие шатори, тука конкретно во Струмица, истите тој републички тим вежбаше токму во Струмица на разрушена сграда. Имаше поставени шатори и целиот тим овде вежбаше 3 дена во Струмица. Значи, нема неполна година од последната вежба која што одржи овој републички тим токму во Струмица, токму на некои слични симулации во разрушени сгради, со употреба на сите алатки и сите средства кои што ги имаме. Како беше, може ли да се направи една споредба, она што го видовте во Албанија со она во Турција? Во што имаше, може би, многу повеќе предизвици во Турција сега? Земјотресот во Албанија беше послаб интензитетски за разлика од овој од Турција. Имаше и таму доста објекти срушени, но овој во Турција беше нешто кое за нас како спасувачи од големи размери. Во Турција земјотресот многу објекти. Додека во Албанија, во Драч, исто така имаше објекти, ама имаше и останато и здрави. Додека во Турција згради здрави немаше. Сичко беше преклопено. Едноставно, од многу поголем размер е овој во Турција. Прави ли многу поголем притисок при работата тоа што знаете дека најчесто ќе наидувате на, не знам, на починати лица, на вакви трагични слики за тоа што станува збор за голем број разурнати објекти и многу жртви? Притисок, како што реков, навикнали сме да работаме во такви услови. Ние сме свесни за целата ситуација што владее околу нас. Свесни сме дека местното население постојано наблюдува. Најблиските роднини се во непосредна близина,
Меѓутоа не смеат да имат контакт со нас, значи бидејќи сме обезбедени од војска, од полиција, свесни сме за цела ситуација, за целата тежина, за притисокот кој што владе од надвор. Меѓутоа едноставно како што реков, ја работиме нашата работа. Дали после неколку денови ќе поминат колку ќе се ослободиме од тој притисок, меѓутоа свесни, можеби токму тој притисок ни дава некоја поголема сила и концентрација и поквалитетно да извршиме нашата работа. Да. Како Турција се носеше со предизвикот? Има ли тие и собствени големи ресурси веќе ставени на располагање во расчистување, во реакција на самите, во самите градови, во погоденото подрачје? Уште при самото пристигање, забележивме по самиот пат додека патувавме дека Република Турција извршила една голема мобилизација на сето тоа кое им е потребно за расчистување и за пребарување на теренот. Голема механизација од багери, кранови се носеа од сите делови на Турција во погоденото подрачје. И затоа и патувањето беше отежното, бидејќи се работи за околу 2000 км, а во цело време некои препреки од големи камиони, багери и така. Значи тие веќе влегуваат и во не само во расчистување, туку и во рехабилитација на дел од инфраструктурата која што ќе им биде потребна понатаму за действување на некој начин и за враќање во живот на тие погодени подрачја. Велите, овие градови ќе треба наново да се осмислуваат и да се градат целиот тој регион, што значи дека на Турција и понатаму ќе биде потребна и поддршка, и помош, и на некој начин сила да се излезе од овој катастрофален период. Јас би сакала за окружување на овој разговор да ве прашам, затоа што многу будно се следи вашата работа во медиумите во последниве неколку години, имавте предизвикувачки мисии. Сметате ли дека се менува на некој начин перцепцијата, дека сваќате ли дека ве доживуваат граѓаните како еден вид херои, важна алка во општеството без кое што во клучни моменти не може да се функционира? Видите вака, ние сите сме скромни луѓе. Многу не сакаме таа популярност, дори на моменти и ни пречи. Меѓутоа, сарно сакаме значи, да ја работиме нашата работа, да им помагаме. Свесни сме за сета ситуација, дори сега со некои од колегите, кога разговаравме, имаме, се случуваат некои случаи кога луѓе од улицата, што не сме ги знаели порано, не приваѓаат да не питат како било там. Значи, на некој начин сме свесни дека малку е расширено низ населението, повеќе перцепцијата за нашата работа, за нашата служба, малку повеќе почнеа да ја ценат нашата работа, за разлика од порано мислам, како што е во другите земји, како што имаме да видиме. Значи, има доста промени. Да. Како се чувствувате, ве, господине Тиков, со целото ова внимание? Доаѓа ли како еден вид потврда за она што го вложувате, за ризиците што ги преземате, работејќи вашата работа? Па се чувствуваме исполнато, бидејќи нашата мисија е спасувачка. Така. Ние голем дел од територијалната противпожарна единица сме и крводарители. Скоро да кажем сите. Едноставно хуманоста и помагањето на луѓето, тоа е секојдневие од нас. Дали во дадени ситуации од пожар, од сообраќајна, едноставно тоа не е работата. И така функционираме, така сме научени, одаме на работа, 12 часа, дзвони телефонот 193, се екипираме, излегуваме на терен, ја завршуваме работата, се враќаме, едноставно тоа не е секојдневие. Немаме некој бил на интервенција, па се вратил или нещо, тоа кратко траја, бидејќи е секојдневие. Значи ли за вас, еве, како прв човек на тимот пожарникари во Струмица, тоа што се враќаат со успеси од трагични настани, меѓутоа тимот ја потврдува својата улога во општеството. Како вие се чувствувате со еден ваков тим? Па, видете сега, значи не само за мене, тоа е убаво за целата противпожарна единица и за нас како општина, бидејќи сме под капата на општина Струмица, исто тоа се горди нашиот градоначалник на општина Струмица. Сите сме горди, бидејќи ние како противпожарна единица Струмица имаме земано, како што напомнам, сме учествували и на многу обуки, и на многу вежби, имаме усвоено и многу награди, каде што е имало. Значи, во секој случај сме горди, сите, не само јас, како прав човек. Така, и за да го заокружиме овој разговор, да им објасниме на граѓаните како изгледа еден ден во противпожарната единица Струмица. Па, еден пожарскарски ден, ние сме
вкупно 42 пожарникари спасители. Покриваме освен нашата община Струмица, покриваме голема дел на територия и другите три общини. Так. Еден работен ден на имаме 4 смени, кои секоја смена 4 отделения, кои секое отделение брои по 10 пожарникари. Започнуваме во 7 часа од наутро и трае 12 час еден работен ден. Значи до 19 часот. Со самото идење на работа, командирот што е на одделение, раководителот што е на одделение, спрема се проверува личната заштитна опрема, се проверуваат, имаме доста опрема во нашата единица, се проверуваат возила, опрема такова што ја користиме и потоа... Тоа е план... обрска на секоја смена. Да, на секоја смена. И да кажеме во 10 часот по план и програма кој имаме издадено месечно, секоја одделение, секоја смена врши обука, двочасовна обука со запознавање на алатки, со како што реков, значи има доста опрема и се вежба во самиот протопожарен дом. После 15 часот некои од колегите имат право да кажем на пасивен одмор. Имаме пинг-понг сала, маса, некои се занимават со пинг-понг. Имаме една мала теретана, да кажеме, и кој сака се занимава со... Со оглед колку е непредвидлива вашата работа, предпоставувам дека одржувањето на физичката кондиција е клучна за да се биде подготвен за соочување со непредвидливи ситуации кои што секојдневно излегуваат. Да, па затоа секојдневно, секоја смена, како што напоменав, си има своја вежба, двачасовна вежба по план и програма која ја имат добиен. Да. Секој од командирите на одделение. Не достигаат ли уште вработени во противпожарна единица Струмица? Да, ние сме... И колкумина би требало за да биде тимот целосно? Ние, како што напомнувам, сме 42 професионални пожарникари. Сме доволно, али и не сме доволно, да кажеме, спрема бројот на жители кои што го обслужуваме, така, со трите општини и нашите 4 општини, треба да сме 62. Значи има недостаток од 20 пожарникари. На 1500... Значи, третина од бројот ви не достига, значи не сте. На 1500 жители е законот е еден пожарникар. Така. Спрема бројот на жители, значи на нас ни фалат уште 20 пожарникари. И што правиме во вакви? Дали треба да се формираат доброволни друштва во останатите, може би, општини, за да може да се биде брз, навремен и на некој начин да не е толку оптоварен тимот од Струмица? Па во другите држави, да кажеме, е многу е развиено доброволните противпожарни друштва. За жал, кај нас ги нема многу, во Струмица нема ниту едно, и е добро да се отварат такви доброволни противпожарни друштва, што, да кажеме, ќе ни го олеснат и на нас. Так. И ќе бидат прва интервенција додека стигнат тимовите. Да. Јас ви благодарам многу за учеството, ви посакувам да имате помирни денови, да има помалку причини за грижа и од ваша страна и од страна на граѓаните и да ви се зголемува бројот за да имате навистина услови за работа какви што заслужувате. Ви благодарам за разговорот и за учеството. Ви благодарам и на вас за приканата.